Nexus граѓански концепт работи на теми важни и актуелни за општеството, како што се градење на отпорност во заедницата од радикализација која води кон насилен екстремизам, како и отпорност од лажните вести и дезинформациите. Инаку борбата против дезинформациите и лажните вести станаа дел од нашето секојдневие. Нашата држава е земја каде што лажните вести и дезинформациите значително влијаат врз јавното мислење и активноста на граѓаните. Па така зголемената недоверба на јавноста, како и ниската свест и медиумска писменост кај граѓаните, доведоа до тоа да дезинформациите и лажните вести го креираат мислењето на јавноста и се сваќаат сериозно, доколку не се идентификуваат навреме, нели, и не се спротивставуваме со некои вистините вести. Главната грижа на НАТО е како да ги направат своите сојузници поотпорни и ефективни во справувањето со дезинформациите. А што значи отпорност? Значи, отпорност на дезинформација е способност на државите, општествата и индивидуите да се спротивстават на намерниот притисок и лагата на политичко, економско и општествено ниво, која се пласира преку различните канали, телевизиите, радијата, социјалните медиуми и така натаму, кои што влијаат и не само на јавното мислење, туку и на политичките и економските одлуки. Една инфодемија покрај пандемијата. Пратевме многу светски трендови, пратевме многу анализи од многу различни земји. Има дури и студии и публикации во кои што има голем број на смртни случаи, меѓутоа и голем број на луѓе кои што имаат сериозни последици по здравјето заради тоа што прателе некакви лажни вести. Например, консумација на висока концентрација алкохол со цел да го дезинфицираат своето тело. И тоа е една студија која што излезе обедини резултати и овој конкретни случаи и пациенти од Јапонија, Австралија и Тајланд. Понатаму, нешто што кај нас се случуваше, што сметаме дека сериозно влијаеше во тоа да огромна бројка на граѓани не верува дека вирусот постои, за жал. И како резултат на тоа касно се јавуваат на лекар, превземаат чекори за домашно лекување без консултација на лекар, сведоци бевме и се уште сме огромна бројка на пациенти кои што многу касно доаѓаат во болница заради тоа што сами се лекувале. Имавме уште на почетокот на кризата еден став кој што мислам и практично еден начин на работа и организација на работата, кој што мислам дека ги максимизираше нашите капацитети да се справиме како со кризата, менеджирањето, така и со лажните вести, а тоа беа две работи. Прво е секојдневната координација со сите институции, преку генералниот штаб во централниот штаб во владата, кој што го раководеше премиерот, кај што беа присутни сите министри од сите министерства вклучени во ова борба, институции како на пример овој Центарот за управување со кризи и така натаму, царина, сите институции на утринскиот состанок ги разменувавме информациите, на некој начин ги пресретнувавме проблемите, ги споделувавме предизвиците и прашањата кои што се поставуваа во рамките на активностите на секоја од институциите поединечно и на тој начин бевме спремни да одговориме на многу прашања. И втората работа, комуникацијата со јавноста. Еднаш, задолжително, некојаш и два пати во денот во форма на пресконференција, која што укажувавме на ситуацијата, состојбата, со капацитетите, пациентите, и мислам дека со овие две работи, координацијата меѓу институциите и секојдневната комуникација со јавноста, го дадовме нашиот максимум во тоа да вистинската информација која што произлегува од институциите, а од институциите практично гласот на науката, пошто станува збор за епидемија и секогаш има медицинска наука која што треба да стигне, податоци од медицинската наука која што треба да стигне до граѓаните и до пациентите, да го направиме нашиот максимум да ги споделиме тие информации. Во спротивно се соочуваме со ситуација во која што
моравме да демантираме, моравме да одговараме на прашања. Не секогаш вистината или барем не секогаш брзо вистината излегуваше на виделина, така да овие две работи се нешто што го практикуваме и се уште го практикуваме во некоја друга форма. Јас сум согласна дека треба да се координираме, дека треба да соработуваме, во таа насока се препорачува и саморегулацијата како моќен механизам препорачани од Советот на Европа, од УНЕСКО, бројни меѓународни организации, меѓутоа не самата по себе да ги реши овие проблеми кои што се појавуваат во медиумскиот простор. Секако координацијата со институциите, со граѓанскиот сектор, но и со самите граѓани. Споменувајќи ги граѓаните, она што сакав да го потенцирам е дека тие прилично често реагираат до Советот за етика во медиумите, најчесто користејќи го главниот механизам кој што им е на располагање, тоа е поднесувањето представки за непрофесионално и неетичко известување, меѓутоа укажувајќи на бројни други појави кои што на некој начин ни помогнаа да ја создадеме сликата што она што се случи во однос на и медиумското известување во однос на корона кризата, меѓутоа и воопшто за начинот на ширење на дезинформациите. Се појавуваат дезинформации кои што подразбира ширење на теориите на заговор, ги споменавме како такви, а вообичаено поврзани со потеклото на корона кризата, наоѓањето на лекот за вирусот и поврзани со одговорот на власта во однос на пандемијата. Се случуваше и да се пријават феномени на креирање на лажни профили на социјалните мрежи, се со цел да шират дезинформации. Знаете во мај дека се откри една група која што функционирала, се зборуваше и за така наречена фарма на ботови, кои што пласирале дезинформации, па понатаму дојде до тоа Facebook да ја блокира таа страница која што се појави на Facebook таму. Мислам дека стануваше збор за Natural News. Ние се обидовме како саморегулаторно тело да стапиме во комуникација со советите за етика и во регионот и ширум Европа. Ние сме членка на Алијансата за независни совети за етика во медиумите од 2015 година, од тогаш интензивно разменуваме информации за начинот, за појавите кои што се забележуваат во медиумското известување. Она што го добивме како еден заклучок од анализата, деталната анализа што ја спроведовме, е дека добар дел од овие феномени се регистрирани во најголем дел од државите чии што искуства ги проучивме, па така и таму се ширеле дезинформации, теории на заговор, сензационализам, се реагирало на недоволниот пристап на информации, ограниченоста на институциите во однос на пласирањето на информации, едностранното информирање, а она што во нашиот случај пак и беше типично е појавата и на несоодветна дистанца на новинарите од политичките субјекти за кои што информираат. Она што се забележа како проблем е што избувнувањето на глобалната криза предизвикана од коронавирусот во Македонија се поклопи со периодот на одржување на предвремените парламентарни избори и овие две теми создадоа еден набој за ескалација на дезинформациите и говорот на омраза на политичка, на етничка основа, но и врз основа на здравствената состојба. Друг забележан феномен е проблемот со дискриминација и стигматизација. Секако оваа криза донесе со себе еден таков бран, па дури и до степен на ксенофобија. Вообичаено во кризи, од анализите кои што сме ги правеле, често се појавува феноменот на другоста или otherness, како што се преведува на англиски јазик, односно луѓето се гледаат низ призма на поединци и групи кои што заслужуваат поддршка, наспроти оние кои што не се од јавен интерес и кои што просто треба да бидат подзаборавени или воопшто не се грижиме за нивните потреби. Се користеа и метафори кои што му дадоа една така наречена расна димензија на вирусот, па тој се нарекуваше понекогаш кинески вирус или вирусот од Вукан или странскиот вирус. Другиот наратив кој што се појави околу другоста на вирусот е преку неговиот опис како политичка, а не како биолошка закана.
најмногу се реагираше за нарушувањето на членот 1 од кодексот, значи за време на кризата. Еве да речеме еден статистички преглед кој што го направивме од март до август вели дека 70% од поднесените претставки се однесуваат на известувањето за корона кризата, од кои што 46% се однесуваат на нарушувањето на членот 1, што значи едностранното информирање, неточното, невистинитото информирање. Понатаму се реагираше и на нарушувањето на членот 8 од Кодексот на новинарите, односно сензационалистичкото информирање, кое што беше утврдено во 31% во донесените одлуки од Советот за етика на медиумите, а претходно го споменав и феноменот на неправењето на дистанца од политичките субјекти за кои што се информира. Кредибилните медиуми во контекст на ова може многу да сторат. Еве имаме бројни ситуации во кои што самите медиуми се обиделе да ги демаскираат овие појави и да информираат за дезинформациите, да укажат на ширењето на лажните информации, да ја покажат вистинската страна на нештата или да бидат поттикнати она што често се шири како наратив во медиумите или во јавната комуникација и да направат, да спакуваат една сторија која што или да информираат во серија за известни случувања кои што ја доловуваат вистинската страна на нештата. За дезинформациите нели се правеле обиди да се дефинираат како феномен како такви и најчесто е дека е свесно создадена информација, свесно за да предизвика штета. Сега понекогаш или можна често имаме ситуации во кои што тие теории на заговор се шират не со зла намера, со малициозна цел. Ете, би го истакнало и тој момент, дека понекогаш луѓето поради тоа што се потпираат на еден извор на информација, ќе си ја преземат информацијата од таму, можна често од социјалните мрежи, или пак пренесени информации од социјалните мрежи во некои портали, кои што не работат професионално, се потпираат на тој извор и понатаму ја шират, па ќе пренесат на родители на своите деца или обратно, децата на родителите, на пријателите, на блиските и така натаму, и оттаму тоа добива многу пошироки размери. Ова е еден феномен кој што е стар феномен, значи во комуниколошка смисла тоа е феномен кој што еволуира, се јавува во сите историски фази на комуницирањето, се јавува под различни термини, некогаш тоа е пропаганда, некогаш се гласини, некогаш се дезинформации, некогаш се непроверени шпекулации, така натаму, значи зависно од општествениот момент, од историскиот тек и околностите, ова е појава која што постојано се провлекува низ различните фази на историјата и влијае на многу важни историски настани. Она што е различно денес е што ги имаме модерните комуникацијски технологии кои што го засилуваат и забрзуваат ефектот на дезинформациите. Значи тие не се нешто што сега првично се јавува, туку се трансформира, се прилагодува на техничко-општествените услови во кои што се јавува. На времето заклучокот е следен дека дезинформациите, за жал, стана еден вид на нормализирано во наводници средство за политичка комуникација и водење на политика, мобилизација, на активирање на членовите граѓаните, дали се тоа протести, дали е тоа гласање, дали е подршка на некој настан или кампања и така натаму. Значи оваа нормализација, за жал, навлезе во нашето општество и се уште обстојува, како што Марина испомна, имаше свој сериозно влијание и на изборите кои што ги имавме ова претходно лето. И не само тоа, постои уште една тенденција загрижувачка дека не само што е тоа нормализирано и стандардизирано средство за политичка комуникација и водење политики и така натаму, туку се развиваат и одредени бизнис модели, што е навистина лошо. Постои една низа група на портали, онлайн медиуми генерално кажано, поврзано со цела една мрежа на социјалните медиуми, на Твитер, на Фејсбук, на други влијателни социјални мрежи кои што развиваат бизнис модели на така наречен кликбейтинг, поголемо кликање, присутност на агрегаторите на вести и така натаму, со што го преплавуваат македонскиот информативен простор со дезинформација. Потребна е дополнителна, да речеме, зголемување на капацитетот на институциите да пласираат валидни информации кои што ги се спротивставуваат на дезинформациите. Како што спомна и Марина, потребен е посилен, покоординиран отпор и од професионалната медиумска заедница, но и од нас граѓаните. Преку, како што напоменавте ви, Лилјана, преку едукација, преку зголемување на нашите, да речеме, капацитети за препознавање
и отфрляње на дезинформациите се надеваме ќе се спротивставиме на овој бран. Релевантни истражувања во Македонија утврдивме 3 нивоа на кои што дезинформациите представуваат закана за, да речеме, безбедноста и за стабилноста на општеството. Првото ниво на кое што дезинформациите делуваат на Македонија се така наречените хакерски напади. Нив ги имавме, за жал, и во текот на последните парламентарни избори, каде што беше извршен хакерски напад на страницата на Државната изборна комисија. Второ ниво, на кое што ние детектиравме значи загрозување на системот на јавно-комуникацијски системи, ова што веќе го говоревме, значи масовна дисеминација, ширење на дезинформации и лажни вести во медиумскиот систем. Тоа е, значи, појава која што има различни методи и различни техники, најчесто се објавува, да речеме, на онлайн медиумите, потоа се шири низ различни кластери на онлайн медиуми, за да потоа често видовме тоа и во текот на изборите оваа година се пласира во националните телевизии или во печат. Дел се така наречени кибервојни на социјалните мрежи. Тоа е еден посебен простор каде што на висина постои еден вид на војна, би рекол, во информатичка смисла, во информацијска смисла, значи тоа е една информатичка војна каде што на различни нивоа се организирани припадници или застапници на различни страни, политики, идеолошки, да речеме, сопоставени страни и така натаму. Некои од најчестите техники, тие се доста, да речем бројни, да не одземам премногу време, се, например, координирање на напади во поединци и групи, создавање на содржина која е насочена кон дефокусирање од други теми или проблеми, потоа планирани системски напади врз одредени субјекти, дали се тоа институции, дали се тоа носители на важни министерства, во овој случаите со пандемијата и со здравствените институции, така натаму. Нема значение дали е пандемија или е нешто друго. Лажна вест е лажна вест. Недоречена вест е исто така недоречена вест. Најдобар начин да се бориш против лажна вест може би е фраза, меѓутоа е вистина е да се спротивставиш со вистинска вест. Односно да се спротивставиш со професионално новинарство, со редакција која што знае како да го најде изворот, како да го потврди тоа на друго место, како да го спореди со некои други работи, како да направи бекграунд на целата приказна. Видете са Бајле што ни се случи, например. Не разбуди земјотрес во 5 до 5. Првите вести што се појавија беа силен земјотрес ја стреса Македонија. И сега можете да замислите како вие седите во Скопје и не знаете на вашите роднини во Битола или во Струмица дали е таму земјотресот во 5 до 5 или сте некаде, не знам, во Германија, имате роднини во Македонија и читате вест која што нема никаква потврда, освен тоа дека луѓето почувствувале земјотрес. Видете, веста мора да оди. Значи веста која ќе се појави некаде. Ако вас ви се појави вест било каде, од комшија, од пријател, од роднина, дека 27 годишник починал во таа и таа болница, вие таа вест мора да потврдите. За да потврдите, најдобро е да прашате таму каде што е изворот, или во болницата, или во Министерството за здравство. Ако тие кријат, ако ставаат дупки во информирањето, тие самите придонесуваат за ширењето на лажни вести. Меѓутоа, не може да има соработка ако ние едноставно немаме доверба. Едноставно ти ја имаш веста, ти мораш да се свртиш на друг извор. Дали ќе биде анонимен, дали ќе биде овластен да дава изјави, барем ние што сме повозрастни во оваа професија, знаеме дека може да се отиде, значи изворот мора да е болница, меѓутоа може да биде и анонимен од болница, некој што не е овластен да дава изјави. Меѓутоа, вие ја немате вистинската информација, а веста мора да има. Умираат ли луѓе? Умираат луѓе. Тестови има или нема? Се чека ли за тестови? Колку се чека? Значи, сакам да кажам дека тука и институциите мора да помогнат во ова, да речеме, и едуцирање на јавноста, кога веќе имаме и неедуцирани новинари. Односно, да речеме, и злонамерни.
Но јавноста има право да знае, но и има обврска пред да ги споделува информациите и да ги провери. Од она што сумарно ќе го заклучам од нашиот вебинар е, ако секој си работи својата работа професионално и вистинито, ако институциите споделуваат и разменуваат информации во континуитет, имаат добра соработка, има стратешки пристап од институционален аспект, постои тело кое што е само регулација, но и нерегулација во однос на тематиката, и постојат медии кои што работат професионално, тогаш јавноста и не би требало да биде нешто многу засегната или да биде доведена до одговорност. Каде ќе одиме понатаму во однос на сајбербезбедноста и COVID-19 и ширење дезинформации, мислам дека утврдивме премногу закани и премногу ризици за да знаеме што понатаму. Па дури градење на антинаративи. Дали тројанскиот конј или лекцијата научена од повеќе цивилизации ќе ни каже како треба понатаму во борбата со дезинформации.